Министерството ќе изготвува една стратегија која што ќе биде осумгодишна и не како до сега што беа стратегиите ставени во една само хартија која ќе биде ставена во фиока. Оваа стратегија ќе биде изработувана токму од луѓето од страна на Министерството за социјална политика, демографија и млади, меѓутоа во директна комуникација со сите чинители, а тоа се центрите за социјална работа во рамките во Македонија, а секако и претставниците на локалната самоуправа, а и ЗЕЛС најдиректно, за да можеме да изработиме стратегија која што ќе значи навистина најдиректна поддршка и процеси кои што ќе бидат навистина квалитетни и издржани токму за оваа проблематика. Шелтерот работи за цела територија на Република Македонија, значи исто и линијата, така да во моментот имаме згрижено три жени со четири деца и самиот престој во шелтерот обезбедува сигурност, обезбедува психосоцијална поддршка, бидејќи сметаме дека е тоа најпотребно за да жената која ќе ја добие таа психосоцијална поддршка, која ќе добие самодоверба, која ќе ѝ се врати довербата и ќе сака сама да се обиде понатака да оди кроз животот.